Здраво, драги родители! Денес ќе зборуваме на тема како да се поврземе со децата. Едно од најпоставуваните прашања на родителите е како да се поврзам со моето дете. Свесното родителство кој го дава одговорот на ова прашање често пати ги разлутува и ги разбеснува родителите, меѓутоа тоа е дека всушност родителот мора прво сам да се поврзе со себе, за да може да се поврзе со своето дете, до степен до кој што родителот ќе претставува една длабока, стабилна, втемелена личност и кој што ќе биде одвоен од фреквенциите на животот. Значи, тоа е степенот до кој што родителот може да го воведе своето дете во животот, без да биде обземен од својата вознемиреност и без да биде обземен од вознемиреностите во даденото општество. Степенот, значи, до кој што ние како родители сме се поврзале со самите себе си, е степенот до кој што всушност ние сме пораснале во својот живот и степенот до кој што ние можеме сами со себе си да комуницираме на еден здрав начин, да водиме разговор сами со себе си на еден здрав начин, и тој ќе биде степенот до кој што ние ќе можеме да се поврземе со нашите деца, да можеме да комуницираме и со нив преку еден здрав начин, односно да разговараме со нашите деца со еден здрав начин. Например, степенот до кој што можеме да наврнеме од дождот и да не се плашиме дека ќе накиснеме, е степенот до кој што ние ќе ги научиме нашите деца во нашиот живот да бидат спонтани, да бидат радосни, да бидат среќни. Исто така степенот до кој што ние длабоко сакаме, длабоко љубиме, колку гласно се смееме, колку сме слободни да ризикуваме, значи без страв сакаме да влегуваме во нови предизвици, колку сме храбри, иако сме се повредиле, е степенот до кој што нашите деца ние низ животот ќе ги научиме да бидат храбри и да бидат изобилни. Значи, колку ние ќе се поврземе со децата, пред се ќе зависи од самите нас. Значи, колку ние го сакаме животот, колку сме ние блиски со животот, колку не се плашиме од неуспех, колку сме среќни, колку се сакаме со голема желба да се справуваме со предизвиците од животот, колку му веруваме на животот. Значи, водени сме од една голема желба да сакаме да влегуваме во предизвиците од животот. И, значи, тоа е она што како енергија ќе им го пренесеме на нашите деца. Меѓутоа, ние, ако сме постојано исклучени од животот, не сме поврзани со него, се чувствуваме незадоволни постојано, постојано сме несреќни, немаме радост во нас, немаме убави чувства, немаме некоја цел која што ќе се движиме во животот, немаме вредност, немаме смисла за животот, како ние како модел ќе им се претставиме на нашите деца, каков модел ние ќе им бидеме на нашите деца? Значи, се започнува од нас, од тоа колку ние како родители сме пораснале и сакаме да пораснеме во нашиот живот, колку сме просветлени, колку сме продуховени и така натаму. Драги мои, тоа би било се за ова видео. Имајте убав ден, се гледаме.